Biblija je naziv koji je izvadan od grčki od zbor Biblos i znači knjiga ili potočno knjiga nad knjigeta. Biblija se narekuva taka заради единствената содржина и таа за себе тврди дека е говор Божји, слово Божје. И нуди нешто што никој друг не може да понуди. Таа е слово Божјо на спасение на луѓето. Со среќа може да потврдиме дека Библијата е навистина бестселер. Не само што е преведена на многу јазици и наречија, околу 1600, туку е и најпродавана книга. Но секој кој се занимава со Библијата и која чита многу често, ќе најде на прашања и проблеми на кои нема да може да најде одговор. Многумина од разни причини ја отвориле оваа книга, го отвориле Светото Писмо и го добиле тоа што они го побарале од Светото Писмо. Некои добиле поука, некои добиле насока, некои добиле вдахновение, некои добиле смисла, некои добиле уште поголемо збунување од својата збунетост. Значи, пристапот кон Светото Писмо е многу битен. И не случајно велам дека клучот кој ја отклучува бравата на разбирањето на Светото Писмо е нашата вера. Која вера? Верата која е плод на длабоко истражување, на длабоко размислување, на длабоко влегување во суштината на нештата и кога ќе дојдеме до заклучок дека ние со нашиот ум и со нашето ограничено искуство не можеме да дадеме одговор или да најдеме одговор за суштинските прашања, тогаш клучот на верата ја отклучува бравата на Светото Писмо и тогаш пораката Божја напишана во Светото Писмо се отвара за нас. Тогаш ние разбираме длабоко во себе, во нашата совест, во нашата свесност, кој и каков е нашиот Творец. Затоа што првото прашање кое се отвора на секој човек е всушност дали постои Бог и ако постои тој каков е и каков однос тој гради кон нас. Значи тоа прво прашање ни се открива со читањето на Светото Писмо. Ние разбираме кој е тој, каков е тој и што тој сака од нас. Ете, јас денес ти предложив живот и добро, смрт и зло. Ако ги слушаш заповедите на Господ, твојот Бог, што денес ти ги давам, да го сакаш Господа, твојот Бог, да одиш по сите патишта Негови и да ги извршуваш заповедите и законите Негови, тогаш ќе живееш и ќе се намножиш. И Господ твојот Бог ќе те благослови во земјата во која одиш за да ја наследиш. Ако пак се одврати срцето твое и не послушаш, и се заблудиш, па почнеш да им се поклонуваш на други богови и да им служиш, тогаш ви јавувам денес дека ќе загинете и нема долго да останете на земјата, поради која ќе го минете Јордан за да ја наследите. Сведоци ми се небото и земјата, живот и смрт ти предложив јас, благослов и проклетство. Избери го животот за да живееш ти и твоето потомство. Да го сакаш Господа, твојот Бог, да го слушаш гласот Негов и да се приврзеш кон Него. Зашто во тоа е твојот живот и долговечност. Така ќе живееш на земјата за која Господ Бог им се беше заколнал на предците твои, Авраам, Исак и Јаков, дека ќе им ја даде. Второто нешто што го разбираме е дека тој ни дал постоење и ни дал постоење во една совршена состојба на екзистенција, што тоа нарекува Царство Божие или добро, постоење во добро, од која состојба, за жал, ние сме отпаднати. Всушност, тоа е втората вистина која спознаваме во Светото Писмо, дека ние, за жал, сме отпаднали од таа состојба и се наоѓаме денес во една состојба која Светото Писмо ја дефинира како отпадната состојба на екзистенција. Всушност, од позиција на отпадната состојба на екзистенција, ние ги бараме овие прашања, а тој кој сака да не спаси од ова отпадната состојба на екзистенција и повторно да не приведе кон таа состојба за која не создал, ни благословил да имаме неговата вистина запишана од светите пророци, откриена и преку неговиот единроден син, нашиот спасител Исус Христос,
и преку апостолите и светите отци вдахновени од Светиот Дух. Таа порака Божја пред се нас ја имаме во Светото Писмо и таа порака Божја всушност кога ќе ја примиме во нас, кога ќе ја отличиме со ключот на верата, започнува внатре во нашиот живот да потикнува сериозни преобразби. И всушност верникот, значи оној кој верува, кој му верува на Творецот и на неговата порака, читајќи го Светото Писмо, практикувајќи ги заповедите што Творецот ни ги открива, чекорејќи по патот кој Творецот ни го открива како насока, како вдахновение, како правец, тогаш во верникот настанува една сериозна промена, не само на етички, не само на духовен план, туку пред се на план на свесност и совесност. Всушност, тој план на свесност е многу битен затоа што се шири свесноста кај таа личност, сознанието. Таа личност преку Светото Писмо ја запознава вистинската духовна историја на човештвото. Всушност, кога ние ќе го читаме внимателно Светото Писмо, ќе разбереме дека Светото Писмо пред се, односно основната порака негова, е порака за да ја разбереме историјата на овој свет. Зошто нештата на историски свет, на историски план се поставени така како што се поставени? Никој не се искачил на небото, освен оној кој слезе од небото, Синот човечки кој е на небото. И како што Мојсеј ја подигна змијата во пустината, така треба да се издигне и Синот човечки, да секој што верува во него да не загине, но да има живот вечен. Зашто Бог толку го возлюби светот, што го даде својот единороден син, та секој што верува во него да не загине, тука да има вечен живот. Зашто Бог не го испрати својот син во светот, за да му суди на светот, туку светот да се спаси преку него. Кој верува во него, нема да биде судан, а кој не верува, тој е веќе осудан, зашто не поверува во името на единородниот син Божи. А овој суд е за тоа што светлината дојде на светот, но луѓето повеќе ја засакаа темнината отколку светлината, затоа што нивните дела беа зли. Зашто секој што прави зло, ја мрази светлината и не оди кон светлината, за да не бидат разоткриени неговите дела, бидејќи се лукави. А оној што твори вистина, оди кон светлината, за да се видат неговите дела, бидејќи се по Бога извршени. Второто ниво е да разбереме што во овој свет е добро, што во овој свет е зло, што во овој свет е вистина, што во овој свет е лага. Односно, второто ниво на Светото Писмо е таа етичка порака. И третата димензија или третото ниво на Светото Писмо е таа духовна порака или духовна димензија на Светото Писмо, во која ние, всушност, уште во овој свет, уште во овој живот, преку пораката Божја запишена во Светото Писмо, проникнуваме во онаа димензија на постоење за која ние сме создадени од нашиот Творец. Всушност, читајќи го Светото Писмо, ние ја стекнуваме реалноста зошто овој свет е ваков како што е, што треба да правиме во овој свет, што е многу битно, што треба да правиме во овој свет, кои нешта треба да ги чиниме во овој свет, за да повторно го стекнеме она постоење за кое сме создадени од нашиот Творец. Всушност, Светото Писмо, јас го нарекувам книга на животот. Затоа што жив е нашиот Творец, оној кој е вдахновител на писателите на Светото Писмо, целото Свето Писмо е натопено со живот, затоа што е натопено со присуството на Духот на животот, со Духот Свети. И целото Свето Писмо, нас, луѓето кои сме отпаднати од животот, не учи како повторно да му се вратиме на живот во вистинска смисла на зборот. Тоа би била всушност најкратко кажано пораката Божја до нас. Како да го спасиме нашиот живот од можноста да го изгубиме, како нашиот живот да го осмислиме, како на нашиот живот да му влееме љубов, радост и како нашиот живот да добие вечна состојба на постоење. Сето тоа го има овде запишано. И како што кажав, бравата која е битна да се отвори за да се разбере ова Светото Писмо е
верата. Со верата кон Бога, со таа вистинска, длабока, суштинска вера, се отвараат сите свети книги од кои се чинето Светото Писмо или Библијата и се добива како резултат оно што го кажав предмалку, спознание за вистината на постоењето. Библијата, наречена и Свето Писмо, не е една книга, туку е збир од многу поединачни списи. Библијата всушност е мала библиотека. Библијата има два големи дела, Стар и Нов Завет, или Сојуз. 46 книги на Стариот Завет, или Стариот Сојуз, и 27 книги на Новиот Завет, или Новиот Сојуз. Кога се отвора некој библијски запис, се забележува дека тој е поделен на поглавје и редови. Таа помош за снаоѓање во Библијата се јавува подоцна. Библијата на поглавја ја поделил парискиот професор и кетербергскиот надбискуп кардиналот Стефан Лангтон во 1263 година. Тоа го направил во латинскиот превод на Библијата. Човек често може да си го постави прашањето какво е позато читањето на Светото Писмо. Одговор може да има и ваков и таков, меѓутоа суштината е во тоа дека самиот човек со текот на времето го изгубил контактот со Бога. Ако го имал, тој многу лесно може најосновните прашања за тоа кој сум јас, што сум јас, од каде доаѓам, која е мојата цел во животот, која е смислата на животот, каде заминувам, и да си ги одговори однатре со тој божествен глас што е во него. Но со текот на времето таа комуникација што човекот ја има со Бога постепено ја губи и затоа е тука Светото Писмо, затоа што тоа е на некој начин објава на Бог за тоа, за тие прашања. Кој е Бог, кој е човекот, кој е целта на човечкиот живот? Петокнижие, така е наречено според грчкиот збор Пентатеукос, што значи пет свитоци. И тоа е првиот и темелен дел на Библијата. Еврејската традиција според средишната тема која обработува го познава под името Закон или Тора. Секоја од овие книги според специфичните содржини има свој назив. Израелската религиозна лирика наоѓа свој најсилен израз во збирката од 150 песни кои на хебрејски се нарекуваат химни, а на грчки псалми, што значи пење во придружба на инструменти со струна. Светото Писмо е пред се книга од која што се поучуваме за време на неделните литургии. Секоја недела се примаме, значи сите ние примаме по некоја нова поука која што ни е водич, да кажам, во секојдневието. А во врска со читањето на Светото Писмо никогаш се обидувам да, значи, не го доживам како книга која што морам со ред, некој се редослед да ја читам. Меѓутоа, некогаш се обидувам, значи, самата да го отворам Светото Писмо на некој дел, значи, длабоко да се натрешно да продрам во себе и да го отворам на оној дел кај што во тој момент нешто внатрешно, во внатрешното се го барам одговорот на некое прашање и тоа е само по Божја волја да точно се отвори но на место каде што ја барам вистината да спознам или одговорот на некој од прашања на кој што мене ме едноставно ме интересираат. Пророк во библиска смисла значи повекан гласник. Грчкиот збор профетас, пророк, не е оној кој прорекнува работи кои ќе се случат, туку човек кој зборува во име на некој друг. Според Библијата, пророците се луѓе кои Бог ги повикува за своји гласници. Тие ја објавуваат неговата порака. Тој ги става своите зборови во нивната уста и тие не можат да молчат. Евангелие е изворно грчки збор и значи благовест, радосна вест. Битната содржина му е сето она што Исус го правел и учел. Сите списи од Новиот Завет се однесуваат на Исус од Назарет, Христос. Новиот Завет е книга на црквата. Тоа е документ на нејзиното верување, а со тоа и норма на нејзината вера. И оттаму е јасно зошто црквата го пренесува и толкува Светото Писмо.